кој тргува со националните интереси, а кој не, но и кој е виновен што не добивме датум за почеток на преговорите со Унијава. Земјава блокирана и покрај промената на името или го испушти возот за ЕУ, градејќи споменици како заробена држава. Во оваа насока течеше расправата во Собраниската комисија за европски прашања меѓу власта и опозицијата, откако пратеникот Антонио Милошовски пред Османи и Димитров со нивна слика, но и пред присутните. Оваа седница ја нарече провладина забава, демонстративно пред да ја напуштат комисијата. Пратениците од ВМРО ДПМН, Милошовски, ги праша владините министри зашто беа потрошени 200.000 евра минатата година, кога се славеше добивањето на датум, а кој ниту годинава, земјава не го доби. Ова пред мене се двајцата министри, истите, кои што лани го добија датумот за преговори со Европската Унија. На денешната комисија се надевам дека ќе ви објаснат како датумот што го добија лани, по пат го загубија и не го добија денес. Денес не би сакале да ја расипеме вашата провладина забава. Ви пожелуваме пријатна расправа, многу успех и аплаузи, а за одговорноста ќе се видиме на 12 април. Благодарам многу. Ви благодарам, колега Антонио Милошовски. Сигурно со овој говор сте обезбедиле мандат или битка во вашата политичка партија за предвремените избори. Да, вашето кандидирање се зино. Продолжуваме со работа. Во отсутство на опозицијата, Османи и Димитров пак со одговор. Велат свесни се дека не е време за славење, но тоа што зависело од оваа влада го направиле. Димитров пак порача одлуките на Франција и останатите земји не зависат од извршната власт во Македонија, но правејќи компаративна паралела за достигнувањата меѓу власта и опозицијата, порача подобро Република Северна Македонија отколку заробена држава во која Европската Унија била само мисловна именка. Ако зборуваме за незавршена работа, прво, не само што е политичка дрскост и срам, ама да доаѓа од таму, од луѓе кои што никогаш подалеку не не однесле од оваа стратешка цел, кои што не напикаа во земја и скокаа од азгора, за да го затабаат патот да нема отвор напред, од нив се ја доаѓа обвинувањето за, абе, ќе ми биде срам да зборам за ЕУ, да ги изговорам буквите, ЕУ. Европска Унија. Расправата за евроинтеграциите на земјата се сели утре во Комисијата за надворешни работи во Законодавниот дом, на која Димитров веќе го најави своето присуство, откако пратениците од опозицијата побараа соочување на аргументите.